на Скопје 2:0, очекуваше ли ваков епилог? Па, секогаш се надеваме на победа и сигурно сосема заслужено ја извојуваме оваа победа. Се виде психолошкиот товар што го имаме во овие натпреварувања, сепак за нас, пак ќе потенцирам, ова беше прв натпревар пред домашната публика и морам да им се заблагодарам за оваа одлична поддршка и посетеност на днешниот натпревар и се надевам дека во наредните натпревари ќе бидат уште подобри игри од Академија Пандев. Два натпревари, колку Панче Стојанов е задоволен од играта, не од резултатите, од играта на Пандевци во овие два победни натпревари во Првата лига? Па, секогаш може повеќе и очекувам многу повеќе. Сигурно дека ова не е нашата најдобра игра. Овој тим има голем потенцијал, но пак ќе напоменам, имаме уште психолошки товар, се надевам од натпревар во натпревар ќе излегуваме секогаш посамоуверени и ќе дојдат и подобрите партии. Имате две нови засилувања кои што најверојатно против Шкендија ќе заиграат, доколку им се укаже можност. Колку ќе успее Стојанов да ги вклопи во составот? Па, секако, тие се добродојдени, тие се квалитетни играчи. Првенството е долго, ќе има натпревари кои ги играме среда, недела, затоа ќе има ротација. Секој ќе си ја добие заслужената шанса, но овие фудбалери ќе ни значат многу, бидејќи нашиот ростер не е многу голем и секој е добродојден во нашата.